Загина возач на Сканија со унгарски регистарски таблици. Несреќата се случи ноќеска на автопатот Велес Скопје, околу 2 часа по полноќ кај населбата Донутовец. Камионот удрил во металната ограда, пошто излетал во провалија. Екипа на полицијата и јавен обвинител и попладнево правеа увид на местото. Се прават напори за извлекување на возилото од провалијата, каде се уште се наоѓа безживотното тело на возачот. Екипи на секторот за внатрешни работи Велес и надлежен јавен обвинител се уште на лице место и се превземаат мерки за извлекување на возачот од возилото. Се контактира со служби кои што би можеле да помогнат при неговото извлекување и да го извлечат од возилото. Теренот е тешко пристапен, па се уште се утврдува начинот на кој ќе се извлекува камионот. Од силината на ударот, целосно се змечени кабината и приколката. Возилото е натоварено со консервирано овошје. Надлежните засега не го откриваат идентитетот на жртвата. По завршувањето на увидот, ќе бидат познати и причините поради кои дојде до сообраќајната несреќа.